Ја следите емисијава Македонски корени од Сиднеј со вашите домакини Јони Бети Треновски. Почитувани слушатели и Facebook следбеници, како што знаете, секоја сабота оваа време е резервирано за разговор со наши гости овде на Македонски корени. Наш денешен гостин, како што беше и најавено, е господинот Ристо Никовски, политички аналитичар, колумнист и поранешен амбасадор на македонската дипломатија, со кого, како и секогаш, ќе ги анализираме најактуелните теми во Македонија, како и теми кои не засегаат сите нас, без разлика каде и да сме. Токму така, почитувани, со господин Никовски ќе зборуваме за посетата на владината делегација на Хрватска и првите билатерални средби на премиерот Христијан Мицкоски, како и за потпишаните договори. Ќе зборуваме за вонредниот детален увид на Државниот Тетовски универзитет од страна на Државниот просветен инспекторат, а ќе зборуваме и за новите сет мерки во авиособраќајот. Ќе зборуваме за нацрт реформската агенда за 2024-2027 година, усвоена од страна на владата, како и за митото кое му било понудено на премиерот Христијан Мицкоски и на министерот за транспорт и врски Александар Николовски, но и за повлекувањето на членовите од еволуционите комисии кои што треба да извршат избор на надзор и избор за изведувач за изградба на третата фаза од делницата за изградбата на пругата кон Бугарија. Ќе зборуваме за отворената линија во кабинетот на премиерот Христијан Мицковски, на која македонските граѓани ќе можат да пријавуваат девијантно однесување и барање на против услуги за да завршат некоја одредена работа. Ќе зборуваме за реформите во правосудниот систем, а ќе зборуваме и за носење на закон за кривична одговорност на судиите и обвинителите доколку несовесно ја вршат нивната работа. Ќе зборуваме за цврстиот став на премиерот Христијан Мицковски поврзано со прашањето околу уставните измени, кое прашање се уште виси над Македонија и надежта за да се изнајде решение за откочување на препреките во рамките на потпишаниот договор. Почитувани, ќе зборуваме за најавената есенска дестабилизација и за реакциите на ДУИ. Ова се само еден дел од темите за кои во следните минути, кои што ни стоат на располагање, ќе разговараме со нашиот гостин, господинот Ристо Никовски, кого во овие моменти преку видеолинковско поврзување го покануваме да ни се придружи во студиото на Македонски корени. Веруваме дека немаме да имаме проблем со звучниот сигнал. Ако е така, господин Никовски, добро ви утро и добре ни дојдовте на Македонски корени. Добро утро за Македонија, добро вечер за Австралија, добар ден за сите наши каде и да се. Добро утро и од мене, господине Никовски. Ви благодариме што ја прифативте нашата покана за денешново учество во Македонски корени. Нам ни е особено задоволство и чест што сте повторно со нас. Се надеваме дека ќе успееме да го задржиме вниманието на сите наши слушатели и гледачи како и секогаш. И јас се надевам, а мене ми е секое задоволство кога сум со вас во Австралија и со нашите не само во Австралија, него низ целиот свет, бидејќи имам потврда дека ве гледаат. Така. Доколку има прашања, господине Никовски, од гледачите и слушателите кои не сме ги опфатиле, тие ќе ви бидат прикажани на екран, ако сметате дека треба да им одговорите на нив. Нема никаков проблем. Премиерот Христијан Мицковски заедно со владина делегација составена од министерот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Моцунски, министерката за образование Весна Јаневска и министерот за здравство Арбен Таравари беше во официјална посета на Република Хрватска, каде што беше пречекан со сите државни почести. Во рамките на посетата Мицковски оствари средби со неговиот хрватски колега, премиерот Андреј Пленковиќ, председателот на Република Хрватска Зоран Милановиќ и подпредседателот на Хрватскиот парламент Желко Рејнер. Фокусот на разговорите беше на евроинтеграцијата на Македонија, хрватската поддршка и предизвиците на патот кон интеграцијата на земјите од Западен Балкан. За време на посетата беа потпишани неколку договори за соработка помеѓу двете влади, меѓу кои и во сферите на образованието и здравството.
Како ја оценувате оваа посета, имајќи предвид дека ова е прва билатерална посета на премиерот Христијан Мицковски? Видите, односите меѓу Македонија и Хрватска се без никакви проблеми. Мислам дека таа соработка се развива на еден успешен начин, иако меѓусебната трговска размена не е на ниво со кое би биле задоволни двете страни. И воопшто не е чудно што премиерот Мицковски и делегацијата во прва билатерална посета беа во Хрватска. Меѓу другото, односите на партијата ВМРО со ХДС во Хрватска се традиционално добри и тоа веројатно меѓу другото резултати на тоа. Спогодбите кои се подпишани се важни и мислам дека е клучна поддршката која Хрватска безрезервно ни ја дава за нашата евроинтеграција и што е ретко меѓу било кој друг представник на било која друга членка на Европската Унија. Пленковиќ многу отворено и директно го осуди начинот на кој се третира Македонија на тој пат према Брисел и мислам квалификацијата дека на многу неправди сме наишли на тој пат зборува многу. Мислам дека тој е еден од нашите промотори, еден политичар кој нема да се воздржува и во самата Европска Унија на сите тие нивни состаноци и средби кои ги имаат активности, да го тоа повторува. Така да, велам, тоа е една добра посета, договорите се важни, меѓу другото, македонците ќе можат бесплатно, односно под услови какви што студираат и самите хрватски студенти на хрватските универзитети да студираат, што е една придобивка. Велам, се заедно тоа е една успешна посета и мислам дека треба да бидеме задоволни. Господин Никовски, по средбата на двајцата премиери и по подпишувањето на неколкуте договори, имаше и заедничка пресконференција на која имаше и новинарски прашања. Верувам дека имавте можност да ја зрнете таа пресконференција. Како вие ја видовте таа пресконференција и што би одвоили од она што го слушнавте? И ако сакате неколку зборови за она што ние го слушнавме, а за кое што Мицковски подсети, за сите отстапки и понижувања што ги трпеше Македонија и македонскиот народ во минатото поради хегемонистичките барања на бугарските, но и на грчките власти со помош на домашните поданици? Видите, прв пат е тоа, значи, после колку години, за цело време дека беше претходната власт, разбирате, на чело на државата, ние си молчевме, се правевме одсатни и за сето тоа што ни го прави на еден непринципиелен, еден безобразен, на еден агресивен начин, разбирате, ние си молчевме. Ова е прв пат да нашиот лидер кажува дека тоа што се прави е нецивилизацијско, дека тоа што се прави е неприфатливо и дека не може понатака да се продолжи со истата политика. Така да, велам, тоа е една радикална промена во нашата надворешна политичка позиција и мислам дека крајно време беше да тропнеме на маса и да кажеме чекајте се, ќе си играте со нас мајтап, ќе не правите дека сме ние недоветни и изгубени во вселената, разбирате? Така да, велам, од една страна веќе спомнавме и поддршката која ни ја даде премиерот на Хрватска и начинот на кој ја презентира нашата позиција Мицковски се еден исчекор напред во одбраната на фундаменталните интереси на македонската држава и на македонскиот народ. Во официјална посета на Република Хрватска, како што рековме, беше и министерот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски. Во рамките на дводневната посета на Хрватска имаше и свое обраќање на годишната конференција на хрватските амбасадори. Тој во своето обраќање истакна дека процесот на проширување на Унијата треба да се одвива врз основа на објективни критериуми и стандарди, а Македонија во меѓувреме ќе продолжи да гради добри односи со соседите на сите поли. При тоа додавајќи дека Хрватска останува наш клучен партнер и го поддржува нашиот принципиелен пристап на проширување на ЕУ. Како гледате на начинот на кој министерот Муцински ја води надворешната политика кога станува збор за европскиот пат на Македонија? Мислам дека започната е реализација на суштински нова политика на меѓународен план, на нова дипломатска активност, која се уште е за својот зародиш, нели така, треба време да таа се
изгради, да таа дојде до израз, да почне да се манифестира пошироко, да се претвори во една офанзива, ако сакате. Така да почетоците се добри, инаку самиот факт што Хрватска го покани да тој биде еден од излагачите на нивната средба, нивниот собир со нивните амбасадори е чест за Македонија, знаете. Тоа се практикува и во регионот и пошироко, и кога кај нас има тој собир на амбасадори, се канат овај министри на дворешни работи на други пријателски земји да се обратат, така да велам, во секој случај тоа е еден одавање на чест на Македонија, на признание, и велам, тоа се вклопува на извореден начин во односите меѓу двете земји. Вие спомнавте дека Мицкоски беше примен од подпредседателот на собранието на Хрватска, односно на парламентот хрватски. Треба се каже дека председателот на парламент беше отсутен од земјата и затоа немаше средба со председателот, така да тоа не беше некое намалувањето на нивото на третманот. Значи беше една ситуација реална, значи де факто во моментот првиот човек на хрватскиот парламент го прими Мицкоски и сите тие разговори беа корисни, сите тие разговори беа конструктивни и мислам дека таа соработка со Хрватска ќе продолжи без никаков проблем и ќе се развива и понатака. Господине Николски, како гледате на вонредниот детелен увид на Државниот универзитет во Тетово од страна на Државниот просветен инспекторат? Имате ли некакви информации за причините за ваков вонреден увид? Како ја оценувате изјавата на заменик министерот за образование Љулзим Алију дека ревизијата нема да заобиколи ниту една високообразовна институција? Ќе помогнат ли овие ревизии да се искорени досегашната пракса на издавање дипломи преку подкуп наместо сознаење и дали конечно ќе се стави крај на непотизмот во високото образование? Па мислам тоа е еден исклучително важен почеток. Знаете, една од грешките, ако сакате, на претходната власт на Груевски беше што сакаат да отворат високо научни, односно универзитети или факултети во секое село, речи си, разбирате. Знаете, науката, образованието не може да биде масовно. Може да биде масовно во пониските ешалони, не на универзитетско ниво. И ако не се лажам, нема да ме фаќате за збор, во Македонија има можеби 10 правни факултети, слушајте, тоа е надвор од умот. Тоа покажува дека квалитетот на тие студенти кои издегуваат од тие факултети не само што не е нормален, не само што не е висок, него тоа е под секоја критика, разбирате. Македонија нема толку експерти да бидат професори и да ги водат тие факултети. Мислам дека ова е само еден символичен почеток, дека тоа ќе продолжи, тоа го најавува новата власт, дека ќе изврши ревизија на сите високо научни институции, разбирате, и дека нема да дозволи да се, што велите вие како се веди тоа народски, да се штанцаат дипломи. Знаете, во светот се најпознати универзитетите кои се во кампуси, каде што има една концентрирана научна мисла, каде што има врвни професори, разбирате, и од таму издегува квалитетот. А ние ако сакаме да лиферуваме, да произведуваме кадри високостручни кои нема да можат да возат такси, разбирате, тоа е не само хендикеп за државата, него тоа е на некој начин уништување на државата. Знаете, вие како на пример после Втората светска војна една Германија и една Јапонија кои беа уништени со право, бидејќи беа фашисти, бидејќи го запалија и уништија во добар дел светот, после тоа многу брзо напредува, ради кадрите, разбирате. Знаете, ако имате квалитетни кадри, тие од ништо ќе направат нешто. Ако имате неквалитетни кадри, тие од нешто ќе направат ништо. Така да, мислам, таа политика беше погрешна, мора да се каже тоа отворено, иако тоа имаше некоја своја логика, знаете, да се крене нивото на образование во државата на што повисоко ниво, али таа масовно образование без суштински квалитет не води никаде. Мислам дека сега и дојдено времето да се тоа стави крај на тоа, да се изврши на тотална ревизија на сите високо научни институции во државата
и високообразовни, пред се мислам, кога велам високонаучни, да се расчисти што е што, каде има услови да нешто обстојува и работи и каде нешто нема услови. Тамо каде што нема услови треба се затвара и то без никакви дилеми. Министерот за транспорт и врски Александар Николовски на пресконференција пред 2 дена обелодени неколку нови сет мерки во воздушниот авиосообраќај. Една од поважните мерки е и промена во субвенционирање на воздушниот авиосообраќај како резултат на падот на намалување на бројот на летови, но и намалување на бројот на патници кои што доаѓаат во Република Македонија. Новината во субвенционирањето се состои во тоа што во иднина нема да се субвенционираат авиокомпаниите, туку ќе се субвенционираат дестинации, а ќе се зголемува и цената на субвенционирање на патниците, но само за оние кои доаѓаат во Македонија, а не на патниците кои заминуваат од Македонија, како што беше случај досега. Со овие чекори се очекува бројот на патници за 2025 година се зголеми за преку 200.000. Како гледате на овој владин сет мерки кој треба да започне да се применува со почетокот на новата 2025 година, а ќе трае до 31 декември 2027 година, и како ќе влијае врз туризмот во Македонија, но и економијата воопшто во Македонија, особено онаа која е поврзана со туризмот? Мислам дека се работи за еден извонреден чекор. Знаете, да не забораваме дека почетокот на таа политика на субвенционирање на авиокомпаниите, тоа беше пред се Визер, доведе до неверојатен пораст на бројот на патници од нашите аеродроми. Се сеќаваме сите, не така одамна, околу вкупниот број на патници од Скопскиот аеродром беше околу 600.000, сега е преку 2,5 милиони, разбира. И тоа расте. Така да, таа политика даде одлични резултати и сега е, значи, мисли, чини добро оценето, да се направи еден нов исчекор, бидејќи самите овие компании почна да некои линии редуцираат. Знаете, има линии кои се од наш интерес, кои може би не се профитабилни за компаниите и затоа таа политика на субвенционирање. А сегашната нова политика, нов зафат, да го наречеме, со финансирање на патниците, е исто така исчекор позитивен, бидејќи ќе стимулираме таму кај што имаме ние интерес. А фактот дека ќе помагаме да доаѓаат луѓе во Македонија, да се од Македонија, тоа е посебено не е спорно, разбирате, е многу логично. Така да велам, со тие потези најнови бројот ќе расте на патници, ќе имаме повеќе туристи во земјата и да се разбереме, благодарејќи токму и на тие ефтини, да ги наречеме, авиокомпании, бројот на туристи во Македонија расте по една висока стапка. И кој ќе одете, кога излезете во Скопје да прошетате низ центарот, ја мислам дека нема ден која нема да видите групи како одат со водичите лево десно низ градот, и тоа радува, знаете, затоа што туризмот е најубавата економска гранка. Доаѓаат луѓе, трошат тука пари, разбирате, ние немаме сега море да продаваме сонце, али го имаме колку толку Охрид, али имаме друго да понудиме, поготово на културен план. Јас се сеќам, мојата покојна мајка беше основач на првата туристичка филијала во Македонија, тоа беше дел од Белградски путник, разбирате, и знаете, тоа беа историски чекори. Знаете, почнаа да доаѓаат туристи, почнаа да се развива туризмот во Македонија, сега сме веќе во една напредна фаза, разбирате, така да ова се позитивни чекори кои ќе влијаат исклучително позитивно и на туризмот во Македонија и на бројот на патување. Знаете, на времето толку беа скапи картите да просечно македонско семејство не можеше си дозволи да патува во странство со авион. А да одите во Австралија и во Германија и било каде со кола, најчесто не е баш многу паметно, многу е далеку. Да не зборуваме, бидејќи нашите луѓе се главно во далечни дестинации, Канада, Австралија и така натака. Велам, се работи за позитивни потеси кои треба да се поздрават и знаете, тоа е обид.
ако тоа не функционира, ќе се вратат на старото. Во секој случај, знаете, во политиката и во дејето на државата мора се бараат нови и нови начини да се подобрува системот кој функционира, а секогаш има подобрување, можност за подобрување. Така да, ово гледам во таа насока и мислам дека е за поздравување. Директорот на ЦИА во рамките на својата посета на регионот неодамна беше во Белград, Сараево и Приштина. Дали имате информации за целта и причините за неговата посета? Дали таа е поврзана со обиди, провокации за дестабилизација, особено во Косово и Босна, па дури и во Македонија? Мислам дека таа посета е важна, бидејќи Америка е главен фактор на Балканот, тоа нема дилеми. Во многу случаи, кога се работи за Македонија, во негативна насока, за жал, али е тука присутна и е некој, да речем, и контролол, и водач, и како сакате. Кога доаѓа главниот човек на ЦИА, никаде, кога оди било каде, не е случајно, и во нашиот случај не е случајно, таа посета се одвиваше на еден многу дискретен начин. Значи, прво беше во Босна, велам имаше многу малку информации, после беше во Србија, исто така малку информации, на крај беше на Косово. Информациите беа многу, велам, недоволни за да се нешто заклучи, меѓутоа во основата јасно се работи. Знаете, прво Босна е нестабилна, со многу проблеми и така натака. Косово, сега Курти сака да води политики кои американците отворено ги критикуваат и со кои не се согласуваат, ама Курти тера по свое. Иако тука се разбереме, тука секојаш има игра, знаете да на Србија и се каже дека ако Србија нема слух за некои компромиси, дека ќе се случува ова другото. Така да во секоја политика, поготово дипломатија, секојаш има игри и никогаш не знаете на што сте. Али во секој случај претерува на некој начин, избрзува Курти на Косово со некои решенија и на тој начин ја доведува во опасност и безбедност на поширокиот регион. И, велам, во моментот кога го имате војната во Украина, кога го имаме Блискиот Исток, каде може да експлотира уште денеска, не дај Боже, разбирате, кога имаме одедена криза и на Далекиот Исток, кога Америка постојано го наоружува Тајван, иако повторува дека Тајван е неодвоив дел од Кина, разбирате. Значи, во моментот на важните меѓународни сили, пред се на Соединетите американски држави, не им одговара никаква нестабилизација на Балканот. И тоа е добро за нас. И велам, во тие рамки, веројатно беше и порака и за нашите тука, кои, така, сакаат и најавуваат некакви кризни моменти, некаква, мислам, да не речем, восстанија, сваѓате некакви дестабилизации и слично. Така да, во целина таа е позитивна посета и добро што е во Македонија. Значи, да доеше во Македонија ќе ни фрлеше и нас на врвот на тие нестабилни точки и небезбедни точки на Балканот. Така. Премиерот Христијан Мицкоски заедно со министерот за европски прашања Муртезани на заедничка пресконференција ја представија нацрт реформската агенда за 2024-2027 година, која претходно беше усвоена од страна на владата. На самиот почеток, премиерот Мицкоски рече дека визијата за модерна Македонија и Македонија повторно твоја, како рамноправен партнер на Македонија во европското семејство, е заснована на принципите на инклузивност, владење на правото и економски развој. Како вие ќе го прокоментирате ваквиот план на реформската агенда, односно 4 столбови врз кои владата ја темели реформската агенда, а тоа се зајакнување на економската интеграција со единствениот пазар на ЕУ, продлабочување на регионалната економска стабилност, забрзување на фундаменталните реформи и изголемување на финансиската помош на реформите со финансиски пакет од 6 милиарди евра. Што ќе значи реално овој документ, господин Никовски, за Македонија? Дали владата со овој документ всушност ги исцртува поважните чекори што ќе ги презема во периодот 24-27 година? Видите, тоа на некој начин рамка во која ќе се движат реформските процеси во Македонија. И знаете, тоа
обичните наши следбеници на политиката не го разбираат може би до крај, али овие 4 столба се апсолутно истите кои ги представи пред некое време и премиерката фон дер Лајен на Европската комисија, разбирате. Истото така го рече. Број еден столб ќе биде вклучувањето на кандидатите во единствениот европски пазар, што на некој начин е и ризично, бидејќи тоа значи изложување на страшна конкуренција, за која никој од овие 6 сега земји да ги земе на балконот, бидејќи другите, Украина, Молдова, не се сериозни кандидати, разбирате. Значи, никој не е спремен за тоа. Вториот столб кој го најави и кој сега го реафирмираат нашите, што е добро во целина, е поголемата регионална соработка, што не е спорно. Ако вие сакате да влезете да станете дел од Унијата и да соработувате со тамо 30 на земји, разбирате 25, колку се не е важно, а да не соработувате со комшите, тоа е надвор тоа е нереално. Третиот столб се реформите, на кои Македонија треба да се посвети максимално, и тоа е најава на новата власт. И четвртиот е тој фонд од 6 милиарди, за од кој Македонија треба да добие околу 750 милиони. Така се веќе тоа го прецизира, претходно се зборуваше за некаде околу 800 милиони, али тоа е тоа во суштината. И знаете, тие пари кои Европа ги насочува према овие нашиве 6 земји, разбирате, не се туку така. Сите тие се поврзани со реформи. Има ли реформи? Прво мора да има проекти. Ако нема проекти, е џабе. А тоа е една од нашите слаби страни, не само наши, на нашите соседи. И ако значи, има реформи, на некој начин земјата мора да се квалификува за секоја помош која од тие 750 за Македонија треба се квалификува со конкретни резултати. Било на борба за корупцијата, било за владењето на правото, било за сите тие нефункционалности со кои се соочуваме, разбирате. Така да, тоа е процес и е добро што нашите 4 столба кореспондираат целосно со тие на Европската Унија. Тоа значи на некој начин се има коинциденција на интересите, што не е спорно. И мислам дека таа концентрација на новата власт на реформи, која полека се најавува и полека секој ден имаме некоја нова вест која кажува дека почнува да се расчистува некаде, разбирате. Затоа што државата, се разбереме, по многу што е доведена до дното. Секаде владее хаос. Каде се да обидете било што да направите, не функционира, разбирате. Просто е неверојатно како тие луѓе кои земаат плата, работеа, разбирате, а дозволува да се случуваат работи кои се навистина незамисливи. Така да, велам, сете со ова се напори, обиди, мислам, не е спорно дека главната ориентација македонска е кон членство во Европската Унија и тоа е добро. Тоа треба секој македонец да го поддржува и го поддржува, али да се збереме, тоа е тежок процес, долг процес, со многу пречки за нас, за кои и подоцна малце ќе разговараме, така да посветеноста на таа борба, на тој да го наречам процес кој е револуционерен за наше трансформирање внатрешно во секој аспект и приближување тој начин до Унијата, е велам задача која или ќе исполни сегашната власт, или нема да ги исполни не само своите ветувања, него и она што е, да речам, нормално, човечки да го направат кога си веќе некаде, да не дозволиш да работите одат во погрешна насока, него да ги свртиш во права насока и да бидат во интерес на сите граѓани на оваа наша мала држава. Премиерот Мицкоски објави дека му било понудено мито за потпишување на договорот за продолжување на градба на пругата кон Бугарија, кој истекува на 17 септември, но не открива детали за тоа кој и колку му понудил. Тој изјави дека нема намера да го потпише договорот под такви услови и дека ги известил представниците од Брисел и банките финансисти за проблемите со проектот и тендерската документација, со што добил разбирање од нивна страна,
Како го оценувате ваквиот обид за подкуп и неговата одлука да не го потпише договорот под такви услови? Што мислите за неговата комуникација со Брисел и финансиските институции? Видите, тоа само на виделина ја исфрла праксата со која до сега живеевме. Тоа покажува дека и врвот на државата беше директно вклучен во едни такви работи, нечесни, криминални и така натака. Мислам дека не е во можност, нити може, нити треба всушност премиерот да излегува со податоци кој што како. Знаете, корупцијата е многу суптилна работа. Тоа ретко како што беше судијата на Врховниот суд фатен со обележени новчаници, разбирате. Тоа најчесто се прави на многу порафиниран начин. И не можеш да излезеш во јавноста бидејќи немаш такви силни, неприкосновени докази. Он ја отвара постапката, тоа е од негова страна извонредно, и сега треба органите да го следат, да го бркаат, да го чешлаат сето тоа и да дојдат до резултатите. Меѓутоа, знаете, се крена многу врева во последно време околу пругата со Бугарија, испадна ова што го реафирмира и Мицковски и Николовски, дека ние ќе градиме пругата и таа ќе дојде до пола тунел и тука ќе застане, разбирате. Не е само тоа проблемот. Очигледно е дека Бугарија доци со тоа и дека нема некоја голем интерес да ја гради таа пруга, разбирате, и дека како да се работите на вистина ќе дојдеме до пола тунел и тука ќе застанеме, значи парите ќе ги фрлиме и ништо нема да добиеме. Проблемот е многу подлабок. Уште на времето во 90-тите години, кога беше таа страшна нецивилизацијска грчка блокада на нашата јужна граница, кога Македонија немаше излез на море, кога државата доживеа милиарди евра или долари, разберете, штети ради нефункционирањето. На север имавме блокада на северната граница со Србија заради војната во Југославија и учеството на Србија, јужната граница блокирана од Грција и ние немавме железнички излез од земјата, што немаме исток-запад. И тогаш се покрена акција со помош, конкретно германската влада понуди, тогашните проценки беа дека пругата до Бугарија ќе чини околу 200 милиони долари, разбирате. И германската влада понуди неповратни 30 милиони марки, што беше некаде 20 милиони долари, значи 10% од вредноста, неповратни, али рече, таа пруга економски нема никогаш да биде исплатлива. Значи, кој ќе направите, така има своја стратегиска тежина, ќе ви отвори патот за излез и на Бургас и така натака, или ако се поврзи со Албанија и на Драч, али економски нема да биде оправдана. Ако сакате да ги добиете тие 30 милиони марки, разбирате, за како помош директна, вика владата треба да донесе одлука дека транспортните трошоци и трошоците на патниците кои ќе патуваат на пругата према Бугарија ќе бидат рефундирани, односно ќе има рефакција, како се вели тоа стручно, на тие трошкови. Значи државата ќе субвенционира секој патник и секој тон на превезена стока. Значи ти правиш нешто што нема да донесе ќар, и ти донесе штета. Разбирате? И се разбира дека македонската влада тоа не го прифати, тоа не се реализира, се потрошија тогаш доста пари и пругата остана како што остана, недовршена. И велам, истото важи ден денес. Таа пруга нема да биде никогаш економски исплатлива. Македонија сега треба да вложи према најновите пресметки 600 милиони евра, разбирате, што е пара за Америка, не за Македонија. И сега има објаснување од разни експерти дека тоа бил интерес на НАТО. Па кој интерес на НАТО нека финансира НАТО пругата, не Македонија. Така да тоа е еден многу комплексен проект, треба да бидеме крајно внимателни и во овие сегашни услови треба се прави да изгради автопат, нормален, модерен автопат према Софија, разбирате, и ништо повеќе. Фрлање на пари е да се гради пругата, не само затоа што ќе стигне до тунелот, него затоа што таа пруга, велам, и
наши експерти на времето се изјаснува, никогаш нема да биде економски оправдана. А нешто ако не е економски оправдано, разбирате, ако нема некоја огромно значење, безбедносно, не знам вакво, не знам такво, не треба да се прави. Така да во целина, јас мислам дека градењето на пругата во сегашни денешни услови према Софија е погрешен проект и треба да се откаже целосно. Како ќе ја прокоментирате одлуката на владата пред се Министерството за транспорт да ги повлече членовите кои што се представници на Министерството за транспорт и на јавното претпријатие Македонски железници и инфраструктура од евалуционите комисии кои треба да извршат избор на надзор и избор на изведувач за изградба на третата фаза од улицата на изградбата на пругата кон Бугарија и покрај тоа што остануваат целосно посветени на изградбата на пругата која што е дел од коридорот 8, но не по сегашниот проект кој што не е изводлив, како што рековте, туку по проект кој што може да се изгради на теренот и да биде завршен и по проект кој што ќе има заеднички договор со Бугарија, а не проект кој завршува во тунел, како што рече и Николовска и вие тоа го потенциравте. Видите, во секој случај, чим тоа е една координирана мерка која заслужува почит, кога веќе премиерот кажува дека не му се осмелиле да му придат со понуда за подкуп, па тоа се растура се. И чекорот на Министерството за транспорт и врски е апсолутно логичен и неопходен, дека ако веќе на премиерот му понудиле, разбирате, подкуп, што останува за другите. А бидејќи се работи за нешто што е нефункционално, нешто што е економски неоправдано, знаете, а тие сите, да се разбереме, во градежништвото, најголемата корупција е во градежништвото. Замислите вие, кога некој прави патви, прави автопат, разбирате, и ако ве подкупат, тој место да стави 5 см асфалт, ќе стави 4,5 см асфалт. И знаете, што значи на 100 км пола сантиметар асфалт помалци, какви пари се? Разбирате? Или квалитетот на асфалтот место да биде 100% да го направат 80%. Тоа се такви пари што од кои боли глава, разбирате. Така да во градежништвото се најголемите подкупи, најголемата корупција и добро е што на овај начин се расчистува целиот тој фронт и здравје Боже ќе се почне од тоа. Вице-премиерот и министер за транспорт и врски Александар Николовски објави дека и нему му бил понуден подкуп од компании што конкурирале за изградба на железничката пруга до Бугарија. Како ќе го прокоментирате овој обид за подкуп и дали тоа е причината за повлекување на членовите од евалуационите комисии кои треба да ја извршат оценката и избор на надзор и изведувач за трета фаза од изградбата на пругата кон Бугарија? Тоа само е нова потврда дека тие тргнале во една жестока офанзива што се заинтересирани да ја градат таа пруга која на Македонија само зијанки донесе, разбирате. И велам, во секој случај исправни чекори, позитивен настап, разбирате, и расчистување. Знаете, ако премолчувате, ако прикривате, на крај све завршува повторно со подкуп и државата оди прудолу, ќе продолжи прудолу. Ова е едно, велам, радикално расчистување со тие пракси и да се разбереме, тоа има и голема символика. Тоа е знак на сите кои имаат слични намери, такви или слични намери, дека таа фаза, тој период, таквите можности веќе не постојат, дека се фрлаат на ѓубриште и дека оваа држава ќе почне да функционира на еден чесен начин, ќе се води сметка за секој денар и ќе се води сметка за интересите на граѓаните, а не да се дозволува поединци да се богатат и да ја плачкат и државата и народот. Како ќе ја прокоментирате најавената борба со криминалот и корупцијата, особено со криминалците од македонското подземје, која борба ја најави премиерот Христијан Мицковски?
Верувате ли дека оваа влада ќе успее да ги стави за решетки досега недопирливите кои на некој начин беа заштитени од претходната власт, или пак ќе бидеме сведоци на народната поговорка кај што бургија не буши, ќе бушат парите, купувајќи кртови во судската и уверителската власт кои ќе им обезбедуваат неказнивост за сторените криминали. Како гледате и на отворената линија која ја обелодени премиерот Христијан Мицковски, а на која отворена линија посебен специјален тим во рамките на неговиот кабинет ќе разговараат со граѓаните кои имаат да пријават девијантно однесување и барање на противуслуги за да завршат некоја работа од страна на административци, политичари, суди и обвинители. Од колкава важност е исто така инволвираноста на македонските граѓани во сузбивање на корупцијата и на криминалот, господин Юниковски? Прво да почнеме од крајот, отварањето на една отворена линија за пријавување на секој вид на криминал и корупција е позитивен исчекор и поготово што таму еден тим ќе работи, ќе ги собира тие податоци. Знаете, тој начин на пријавување, на регистрација на злоупотреби треба да биде олеснет максимално, да не треба да пишуваш писма, додиш по полиција, вамо, тамо, разбирате. Тука ќе има злоупотреби во секој случај, али исчекорот е извореден. Знаете, во никаде во светот, никаде, од Соединетите американски држави, ако сакате број 1 државата моментално во светот, нема криминал кој не е поврзан со полицијата. Тоа е факт, разбирате. Тука се поклопуваат интересите, се прават сделки за заеднички ќар, разбирате, и борбата против тој организиран криминал, како се нарекува попрецизно, е нешто изворено тешко. Нешто што е скоро невозможно, разбирате. И најавата и на министерот за внатрешни работи, и на премиерот дека се почнува една таква отворена борба, зашто на наши улици, да речам секојдневно, али многу често се случуваат убиства. Неодамна беше убиен човек кој е апсолутно, мислам, невин човек, фаќате. Значи, така да таа борба е невидено тежок проект. И мора се издржи, да се разбереме, затоа што тоа е организиран криминал, се луѓе кои се спремни на убиства, кои се спремни на се. Фаќате, така да ризикот е голем за сите што влегуваат во една таква борба, али Македонија е донесена до такво ниво што тоа е неизбежно. И мислам, тоа треба да се стигне капана, таквата одлука, треба да се подржи максимално, треба да издржат до крај, бидејќи предизвиците ќе бидат огромни, ризиците ќе бидат секојдневни и реални, и мислам дека Македонија е донесена до такво ниво со корупцијата и криминалот што друг излез нема. И знаете, како еден совет, ако сакате, за корупцијата, бидејќи корупцијата кај нас е навлезена во сите пори од општеството. Да се излезе од тој ќорсока, како сакате, од таа невидена, разбирате, мрежа на корупција, мислам дека прво владата треба да направи список на сите институции кај што е можна корупцијата. И тоа не е тежок задатак, не е тешка задача. Кој ќе се направи тоа, разбирате, на листа на сите институции, од министерства, било каде, образовни институции, па не, мислам, вие сами спомнате на почетокот дека едно чудо дипломи се штанцаат, како се вели народски, разбирате, за без никакви заслуги постигнати на ниво на знаењето. Значи, во секоја институција да се формира комисија, тие комисии да даваат месечни или тромесечни извештаи, разбирате. Затоа што во секоја институција кај што има корупција, сите знаат и кој зема корупција и колку зема и како зема. Јас имам пријатели суди кои кажуваат, вика, ги знаеме, сите вика што земаат мито, вика, митаџиите, сите ги знаеме. Знаете, тоа не може да се скрие. Само прашање како ќе се организира борбата против тоа. И ако се направат секаде комисии и да се стави на чело таа комисија, дали шефот на таа, например, ако е на факултетот, деканот да биде шеф на таа комисија. И ако треба да дава на секои 3 месеци или месечно извештаи, ќе се запрашаат што направи во таа борба. Така да мора да се направи еден
стратегиски план за борба со корупцијата, кој ќе оди многу длабоко. До секоја единица кај што има корупција. Мислам дека власта започнува со таква борба, со една таква офанзива, што е за поздравување, али велам, треба да се разработуваат системи, начини и методи како да се постигне. Во секој случај, таа отворена телефонска линија, еден, иако мал, незначен, али важен чекор во борбата против корупцијата. Премиерот Мицковски неодамна изјави на национална телевизија дека неговата позиција за судскиот и обвинителскиот совет не подразбира распуштање на сегашните членови и нивно заменување со нови предложени од владата или председателот, туку дека треба да се овозможи судската и обвинителската фела сами да изберат нови членови од своите редови. Владата според Мицковски бара реформи кои ќе вклучат донесување на закон кој ќе ги направи сите судии и обвинители кривично одговорни за неправилни и незаконски одлуки. Господине Никовски, како ја гледате оваа иницијатива за реформи во судството и обвинителството? Дали со ваквиот пристап е можна промена во практиката на предмети кои пропаѓаат на втор степен или кои се враќаат од Страсбург со налог за надомест на трошоци заради погрешни одлуки на судиите и обвинителите, без тие да се соочат со кривична одговорност? Видите, убаво беше кажано дека самиот факт дека довербата кај народот во правосудниот систем е 2%, што е во рамките на грешка, разбирате. 2% може да биде во секоја анкета што ќе правите, 2% и до 3% е можноста грешка, толерантна грешка. Значи, факто, довербата е 0. И пораката која беше испратена и до судскиот совет и до советот на обвинители, дека во таква ситуација, ако се тие одговорни личности, самите треба да си дадат оставка, јас мислам апсолутно е точна. Меѓутоа, најавата и во предизборието и све од страна на сегашната власт, поранешната опозиција, дека ќе ги укинат со закон судскиот совет и советот за јавни обвинители, се има реакции дека тоа не е законски, разбирате. Меѓутоа, премиерот многу коректно рече, дајте предлози што да направиме, да ја промениме ситуацијата. Ако нема предлози, ќе одиме на радикални работи. И тоа го поддржувам, затоа што, велам, и те велат, нема ние да ги избереме судиите во судскиот совет и во советот за јавни обвинители, сами ќе се избираат. Значи, ќе дадеме можност да се филтрираат самите себе си, не да им се метува од страна. Велам, тоа уште е на маса, уште нема конкретен план како и што, али очигледно тоа е тема која е актуелна и треба да биде актуелна и што побрзо да се бараат разрешенија, односно решенија, излезни решенија. И мислам дека власта е на прав пат да дојде до такви, мислам, можности кои ќе бидат ем легални, ем ефикасни и, велам, во секој случај јасна е нивната усмереност, нивната посветеност и увереност дека мора да се направи нешто и мислам дека ќе преземат соодветни чекори. Али не треба да се губи време, бидејќи, велам, ситуацијата во правниот систем е апсолутно катастрофална. И тоа, знаете, човек лево-десно слуша приказни, кои се просто неверојатни. А дека се може да се провери, тоа не е спорно. Ви ги спомнавте случаите кои одат во Страсбург, кога државата плаќа сериозни оштети, иако тие не се големи ради условите во земјата, знаете. И тие судии чии пресуди се дадени во Страсбург и чии Страсбург кој ги осудил, ги анулирал Страсбург, ја казнил државата, и тие судии продолжуваат да судат. Па треба истиот ден, чим некој судија доживеал таков дебакал, ако сака, треба истиот ден да биде разрешен. И тоа да биде доволен повод, разбирате. Така да, или, велам, да се направат комисии
кој секој што смета дека е погрешно осуден, дека имало неправда, да се жали. Разбирате, да се направат комисии од, може би да бидат пензионирани судии, за кои има податоци дека се честни, разбирате, и секоја пресуда која е оспорена да се преиспита. Белам, начини, ако сакате да се борите против нешто, има. Само дали има спремност, дали има подготвеност, да некои работи се стават на свое место, некои катастрофални тенденции се прекинат. Мислам дека на патот е отворен, започната е процедурата, ќе видиме како ќе се одвива, али тоа мора подхитно да се расчи, затоа што во држава правда нема и правниот систем не функционира. Тоа е неспорно, сите го знаеме, али треба да се најдат решение. Едно од прашањата кои се уште се надвиснати на Македонија е прашањето со усвојување на уставните измени и внесување на бугарите во него, зашто премиерот Мицкоски цврсто стои на ставот дека уставни измени под диктат и услови како досега нема да ги прифати. Какви се вашите очекувања околу ова прашање кога од една страна кој имате цврстиот став на премиерот Мицковски, а од друга страна немањето на политичка влада во Бугарија, и од трета страна последната изјава на бугарскиот амбасадор во Македонија дека новата политичка влада во Бугарија, која се очекува да биде после изборите закажани за 27 октомври оваа година, ќе биде подготвена да седне да разговара со владата во Република Македонија, но не за да репроговара, туку да изнајде решение за откочување на препораките и изнаоѓање на решение во рамките на потпишаниот договор, при тоа не споменувајќи го францускиот предлог и двата протоколи. Ќе бидеме ли сведоци на една историска одлука на две соседни народи за излегување од ќорсокакот, или прашањето ќе остане рана за македонските евроинтеграции? Можно ли е Македонија и Бугарија по дипломатски пат да предложат подобрување за постоечкиот договор за добрососедство, за да се надминат блокадите? Ке изнеде ли оваа влада решение кој ќе го одблокира патот кон ЕУ, а истовремено да не бидеме омаловажени и обезличени, господин Никовски? Видите, бугарската влада, бугарската држава нема да ја смени својата политика. Не да дојде политичка влада, да дојде не знам каква европска влада таму или каква сакате, разбирате. Нема теоретски шанси. Ќе ви прочитам, знаете, бугарската политика не само што е 150 години стара, значи веќе не пол отприлики, не само што е навлезена во сите пори во бугарското општество, значи тоа е неспорно историски факт, таа нивна историска фантазмагорија, разбирате, е апсолутно доминантна. Меѓутоа, најновото што се случи, прво, Бугарската академија на науките, БАН, подготви документ. Тој документ го разгледа и го прифати владата на Бугарија. Тој документ беше даден на собранието кое донесе декларација. Таа декларација Министерството за дворешни работи ја преформулира во објаснувачки меморандум и испратена на секаде. Значи, бугарската држава направи процедура која никој не може да промени. И тоа е факт. Сега ќе ви кажам што пишува во тој објаснувачки, во декларацијата на собранието. Декларацијата на собранието е закон, разбирате. Иако нашата декларација што направија резолуција уште повисоко ја крстија нашите во собранието, никој не ја е. Во нивната декларација која е усвоена на 10. октомври 2019 година, значи пред отприлike 5 години, вели: нема македонски јазик. Декларацијата која доаѓа од БАН, влада, собрание и кој влегува во тој објаснувачки меморандум. Нема македонски народ. Нема историја македонска пред 44 година. Разбирате, македонскиот вика и пишува во неа: ниту еден документ во процесот на пристапување на Македонија во Европската унија не може да се свати како признание од бугарска страна за постоење на така наречен македонски јазик, различен од бугарскиот.
Има еден друг дел кој никој не го има регистрирано, а сега не подсетија изборите во Албанија, кога доживеавме катастрофа невидена, за која Македонското министерство, што е сериозна грешка, го ослободи одговорност на македонскиот амбасадор таму, али во оваа декларација на собрание се бара да се гарантира од страна да се гарантира во целост правото на бугарското национално малцинство да го изучува литературниот бугарски јазик во Албанија како мајчин во регионите што ги населуваат традиционално како Голо брдо, Гора, Преспа, Корчак, Елбасан, Поградец, разбирате. Значи, тие на еден најцелосно можен начин преоѓаат на проблемот, а ние на сето тоа не одговоривме. За други збори се согласуваме. Во моментов, начинот на кој проблемот го третира македонската влада, е во прашање тактика. Знаете, и кој е изворена тактика? Во дипломатијата често пати тактиката е поважна дури од самата политика, бидејќи политиката може да одбие. Политиката може да доведе до конфронтација, а тактиката е таа која се обидува да најде можност, да отвори простор, да создаде евентуални излезни решенија. И нашето нудење на диалог со бугарите е точно во таа насока. Меѓутоа, велам, треба да ни биде јасно дека бугарската страна нема никогаш да излезе од овие своји позиции и всушност ќе ви ја цитирам нивната Габриел, која донедавна беше министерка за надворешни работи од нивната, да речем, најпрогресивна политичка партија Продолжуваме со промени на Петков, разбирате, која не стана премиерка бидејќи се испокара. Таа вели, не се само уставните измени во прашање во Македонија, туку и договорот за добрососедство и двата протоколи. А вториот протокол е катастрофа, разбирате. И вели дека уште повеќе пак ние имаме и многу јасна позиција во Народното собрание. Значи, сите тие документи кои Македонија ги потпиша на еден крајно неприфатлив начин, разбирате, се валидни за нив и нема повлекување. И тоа е нормална позиција. Кој нормален нешто што го постигнал ќе остави на маса. Наше е да го спориме тоа, разбирате. Значи, оваа политика сега, која е тактика пред се наша, да разбирате, да нудиме разговор, нудиме диалог, нудиме барање на решение, како што и ви објаснивте, е добра, затоа што не одиме директно во конфронтација. Ке дое новата влада, политиката може да биде само полоша, подобро не може да биде. Таа нека биде политичка влада. Јас не верувам дека Бугарија ќе успее да формира политичка влада, бидејќи односно на силите тој повторно ќе се испокара, повторно нема да може да формираат стабилна влада и ќе на нови избори, ќе се вртат така во еден магепсан круг. Али тоа велам, која влада да дојде Бугарија нема да ја промени својата политика. И затоа излезот, ние сме го кажале, тука ќе го повториме, излезот е наш. Ако веќе, знаете, одбиваат преговори, ако добиваат нови преговори, ако одбиваат да прифатат било какви наши забелешки, затоа што, знаете, договорите кои се со Бугарија направени се непринципиелни, еднострани и неприфатливи во основа, штетни за Македонија. Во основа на тоа вие имате право да барате нивно ревидирање, нивна промена, нивно рекомпонирање и така натака и така натака. Значи, наша обврска е тоа да го бараме. Јас го цитирам често, Абрахам Линколн, американскиот председател, има кажано, ништо не е завршено што не е коректно направено. Овие се некоректно направени работи. Значи, по цитатот на Линколн има право да бараме промени. И тврдењата дека преговарачката рамка, дека договорите со Бугарија и со Грција се нешто непроменливо се надвор од умот. Ништо не е непроменливо. И Библијата е дел ќе менуваат. Значи, али наше е да го тоа избоксираме и сега прво со еден позитивен приод
дајте да видиме, да седнеме, да разговараме, да видиме што е прифатливо за вас, што е неприфатливо за нас, да бараме излезни решенија. Тие тоа све ќе го одбиваат на еден груп начин и тогаш изгледот ќе биде ние да го откажеме, да се откажеме. Не од договор. Договорот не е страшен. Кога читате договорот, разбирате, ништо нема тамо страшно. Дури и таа на заедничка историја се спомнува во преамбулата, не е како нешто што обврзува. Фаќате? Така да, нашиот излез може да биде само со рушење на вториот протокол, кој е катастрофален, нема да ви цитирам сега од него, и кој вели, меѓу другото, вели, клучна е, знаете, историската комисија. Со протоколот, во договорот таа не е, таа само е формирана, треба да се занимава со разговори, преговори и така натака, расчистување историјата, што не е спорно. И тоа може да трае 40 години, разбирате? Меѓутоа, со протоколот, со вториот протокол, комисијата е ставена како клучен фактор за македонска интеграција во Европската унија. Резултатите од комисијата, значи, бугарската задоволство со нивните решенија, ќе го отвори патот или го затвара патот. И тоа е катастрофа. Со сегашната преговарачка рамка Македонија никој не може да стане членка на Унијата. Значи, наше кои ќе поминат сите овие меѓусебни, да речем, испитувања, обиди и така натака, ќе нема друг избор, колку да се откаже од вториот протокол. Со вториот протокол автоматски паѓа ултиматума да го менуваме уставот и автоматски паѓа улогата која во преговарачката рамка, како и промената на уставот, во преговарачката рамка има историската комисија. И на тој начин Македонија ќе почне да нормално се приближува до Европската унија, на еден редовен начин како сите други, иначе ќе вртиме во круг. Затоа што да се разбереме, иако ние формално велиме дека немаме приговори на преговарачката рамка, не бараме нејзина формално промена, да не би се конфронтирале со Унијата, разбирате, де факто со промена, со барањето да уставните промени важат на крајот при приемот на Македонија во Европската унија, не сега на почетокот, де факто ние бараме промена на преговарачката рамка, разбирате. А тоа ќе се постигне на наједноставен начин. Никој не го спомнува тој втор протокол кој велам катастрофален, тој не е предавнички, тоа е нормален човек, не го потпишува тој протокол. Го потпиша Бујар Османи, да се разбереме, меѓутоа тој само го потпиша, за него стоеше целата влада, Ковачевски и сите други. Значи, никој не го спомнува него и со промена на тој, како се вели, договор, де факто, тој протокол, разберете, ние де факто вршиме целосна промена на нашиот пат кон Европската унија и ги отвараме сите можни опции. Премиерот Христијан Мицковски најави смена на членовите на Комисијата за историски и образовни прашања со Бугарија, образложувајќи ја смената со нивниот недостаток на постигнати резултати и неисполнувањето на очекувањата, особено во однос на заштитата на националните интереси на македонскиот народ. Како ја оценувате одлуката на Мицковски и неговата влада за смена на членовите на комисијата? Дали мислите дека слични промени може да се очекуваат и во комисијата со Грција? Што мислите за реакцијата на сегашните членови на комисијата кои се изненадени од одлуката и не биле повикани на разговор пред смената? Видите, тоа што го направи до сега овој нашиот дел од историската комисија е катастрофа. Тие не само што не треба да бидат повикани на разговор, него треба да бидат избришани, разбирате, сите до еден, затоа што, да се разбереме, тоа е техничко прашање. Нивниот мандат трае година дена и им завршува последната година, мислам некаде 16-17 септември, према со самото тоа, тие сите престануваат да бидат дел од комисијата и му отвара простор на Мицковски да како што и самите велат, да дадат на историчарите да изберат кој ќе ги представува. Овие беа избрани од политичарите и водеа политика, разбирате. И водеа катастрофална политика. Јас ќе ви прочитам што самиот Ѓорги, како се вика, Ѓоргиев, Драги Ѓоргиев, има изјавено Драги Ѓоргиев како успех, он го смета тоа на комисијата.
вели се работи за чествувањето на заедничко чествување на Самуил. Вели при заедничкото чествување на цар Самуил, двете земји треба да водат сметка дека Самуил е, цитирам сега, владетел на голема средновековна држава, која по големиот дел од современата историска наука ја смета за бугарско царство. А што останува другиот дел од историската наука? Велам, вие прифаќате нешто што не е докажано, што има апсолутно едно чудо, ние самите имаме едно чудо, докази дека не е баш така, разбирате. И понатака вели, цар Самуил и неговата драматична судбина се символ на заедничката историја која се споделува од двете современи држави, Македонија и Бугарија. Овако нешто да потпишеш, треба да си помалку забегав, разбира. А тоа потпишале. А ова, он самиот го цитира и тоа во вестниција пред некој ден, кој имаше интервју на него, разбира. Значи, вика, по големиот дел од историската наука прифаќа била бугарско царство. Па ние не прифаќаме. Нашата историска наука не прифаќа и за нас таа е главна, разбирате. И има аргументи за тоа. Велам, тие луѓе, најголемиот дел се однесува неодговорно, се однесува под политички диктат, па имаме предходниот Ѓоргиев, како беше името, се повлече од комисијата, рече, аз рече, не работам под политички диктат, паѓате. Така да, подхитно треба да се променат, треба таа комисија подхитно да се стави во нормални услови, да работи на, нели така, на прашања кои се... Историската комисија меѓу Германија и Франција 40 години работеше, разбирате. Пред некое време комисијата за границата меѓу Кина и Русија, разбирате, после 45 години заврши својата работа и ја прецизираше границата. Тоа се работи кои не се решават преку ноќе, разбирате. А во вториот протокол вели за година дена се заврши средниот век, не знам за такова, слушајте, тоа се работи кои се надвор од умот. И ние сето тоа го прифаќавме и сега е крајно време да се тука стврти страницата и да се отвори нова процедура. Господин Николски, ќе успее ли владата на Мицкоски да состави новата комисија до 15 септември, кога им завршуваат договорите на сегашните членови на комисијата, за да биде подготвена за новата закажана средба на комисијата од бугарска и македонска страна, која што е закажана за 18 септември? И дали ова е можеби погоден момент да се замрзне работата на комисијата на одреден временски период? Па таа веќе замрзната. Таа колку време не работи и знаете, во преговарачката рамка не се само спомнати директно првиот и вториот протокол. Првиот е ваков и таков, разбирате, вториот е катастрофален. Вели сите протоколи, а према договорот за непријателство, секоја година треба да има протокол. Секоја година. Има само два. А договорот е подпишан 2017 година, значи пред 7 години. Значи, таа комисија не функционира. Ја форсира и со вториот протокол бара да има не знам колку, по 7-8 годишно, што е надвор од умот, разбирате. Меѓутоа, еве, нема средби, годинава имаше мислични 3, кои ништо не донесоа, и самото тоа што е ставено на 18, тоа е на еден, да речем, вулгарен начин, вршен притисок на новата власт да им го продолжи мандатот. Мандатот треба да се прекине мандатот на 17 и автоматски паѓа во вода средбата на 18 и треба тоа да се одоголечува максимално и велам, полека комисијата се стави во рамките на она што е предвидено со договорот, да работи на тие отворени прашања меѓу држави, али ќе работи 5, 10, 15, 20 години. Иначе комисиите со Грција не функционираат, новата грчка власт која дојде, која падна пасок, ги смени сите нивни членови, нови нема поставено, разбирате. Така да, исто тоа што зборуваме за со Бугарија, во добар дел важи и со Грција. Господин Николски, господинот Бранко Николовски прашува, ќе го поставам на екранот прашањето, па убаво е можеби да одговорите, поврзано е со договорот за недобро соседство. Дали можете да го видите тоа?
Господин Никовски, зошто е потребен нов договор со бугарите кога своевремено Георгиевски потпиша договор за добрососедски односи? Видите, првата грешка е направена тоа не беше договор, тоа беше декларација потпишана меѓу Георгиевски и Костов, премиерот бугарски, по тоа време во 1999 година, во која беа направени сите овие грешки кои се повторени во договорот. Меѓутоа, тој договор беше таа декларација не значи ништо, декларација значи изјава, разбирате, заедничка изјава, кога се потпишува меѓу две страни. Таа беше одма ставена во фиок од наша страна, бидејќи сите тие отстапки кои се дадени после во договорот беа и тоа. Значи, првата грешка во односите со Бугарија направи Љубчо Георгиевски, која после тоа е само подигната на ново, на повисоко ниво. Договорот со Бугарија, исто како и таа декларација, не прифаќа, игнорира постојање на македонско малцинство во Бугарија, го игнорира македонскиот јазик, бидејќи бил на јазиците според уставот, а Македонија има устав како држава од 45-та година, значи претходно немала јазик. Велам, ние самите си удривме нож во грбот преку декларацијата, тоа го дигнавме на повисоко ниво со договорот и затоа договорот како таков де факто игнорира се, разбирате. И македонци во Бугарија, и македонскиот јазик, и македонскиот народ овдека, разбирате. И прво, разбирате. Како вие ќе потпишете договор за пријателство или за непријателство, како што го велиме, со некој што не признава дека постоиш? Бугарската политика не е тајна. Јас ви цитирав тука. Декларација во собранието нивно вели: нема македонски јазик, нема македонски народ. И со нив ти потпишуваш договор за пријателство. Значи, ти кој не постоиш, ќе градиш пријателство со тој што те негира. Будалштина, глупост, идиотизам, како сакате. Сваѓате? Така да, самото тоа по себе, и во секаде пише тамо двете земји и двата народа, и двете земји и нивните народи, нема двата народа. Двата народа, значи, не сме исти. Нашите секаде потпишувале двете земји и нивните народи. Тоа е неписменост, дипломатска, политичка неписменост, разбирате. Така да, велам, али во целина, самиот договор кој ќе читате, никакви обврски нема. Паѓате. Али, во него има формулации кои се катастрофални. Прво околу македонците во Грција, во Бугарија, второ околу јазикот, разбирате. Така да, велам, ние самите себе се уништуваме. Али во дадениот ситуација, бидејќи договорот не така сите го спомнуваат и Америка и Франција и Германија и сите, договорот би требало да тактички да не го закачаме веднаш, него да се откаже вториот протокол. Никој не го спомнува вториот протокол, разбирате, како нешто свето за договорот, или од Вашингтон имавме отворени пораки. Договорите од Нивици и со Бугарија и Тиранската платформа и односно и Охридскиот рамковен договор се неприкосновени, никој не сме да... Како никој не сме? Америка си има повлечено 3 клучни договори во последниве 2-3 години. Према тоа, се зависи од нас. Так. Министерот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски пред некој ден, говорејќи на темата поврзана со евроинтеграциите на Македонија, поточно за блокадата како резултат на уставните измени и разговорите со источниот сосед Бугарија, спомена неколку опции кои се или ќе бидат намаса во понатамошните разговори со бугарските власти. Една од опциите е она со одложено дејство за уставните измени, друга опција која што спомена Муцунски е она за реципроцитетот, но не од уставна гледна точка, туку од аспект на почитување на малцинските права во Бугарија. Муцунски изјави дека промовира некакви идеи со стратешките партнери и со партнерите од земјите членки на Европската Унија со цел да се изнајде соодветно одржливо и предвидливо решение. Како гледате на ваквиот пристап? Ќе успее ли македонската дипломатија да ги убеди македонските партнери, чии земји се членки на Европската Унија, дека понудите кои ги дава Македонија се вистинското решение не само за Македонија и Бугарија, туку и за цела Европска Унија?
што ќе значи за Европската Унија евентуалното повторно одложување на почетокот на преговорите за полноправно членство заради билатерален спор? Видите, нема повторно одложување. Нашите преговори со Европската Унија се одложени се додека ние не капитулираме со Уставот. А Македонија, ако направи промена на Уставот во дадените услови, ако внесе бугарски тројански коњ во својот Устав, ќе потпише само ликвидација, разбирате, македонскиот народ пред се. Значи, тактиката на министерот е позитивна да се бара што поширока поддршка од земјите членки на Унијата. Ова во Загреб беше веројатно еден добар исчекор во таа насока. Меѓутоа, знаете, едно е што тие земји ќе ни кажат нам и ќе ни дадат поддршка, бидејќи сите се свесни дека према Македонија се прават тешки неправди, тоа го рече јавно Пленковиќ сега овие денови. Значи, тоа е првата страна на медалот. А втората страна на медалот е дали тие земји се спремни во рамките на Европската Унија, кај што се решава нашата судбина, да се конфронтираат со Бугарија. Најчесто не. И најголем дел од нив не. Така да, таа тактика која веламе позитивна и некојаш е покорисна и од самата политика, нема да даде резултати. Бугарија нема никогаш да прифати да ние почнеме преговори без да го смениме Уставот. Тоа би го тврдам. Никоја влада бугарска нема да го прифати, затоа што велам, таа е обврзана. Да го прифати тоа, треба да се повлече БАН, да се повлече владата, да се повлече собранието, да се повлече Министерството за дворешни работи со тој обвестувачки меморандум. Тоа е невозможно. Тоа е практички невозможно. Бугарија треба да покаже дека правела грешки, дека не знаела што прави и сега така ќе се извинува. Нема такво нешто. Бугарија нема да се повлече. Само ние можеме да доведеме до промена во таа ситуација и само со повлекување од вториот протокол. Го направиме ни тоа, вела, све паѓа во вода и Европската Унија ќе мора се соочи дека преговарачката рамка веќе не важи, разбирате. Преговарачката рамка 90% се базира врз вториот протокол и врз и директно тоа не се крие таму. И врз работата на Историската комисија. Со други зборови, ние, за да влеземе во Европската Унија, треба да добиеме светло од Софија. Чим се ставаме во таква зависна позиција, не рачуните на успех. Велам, Софија, својата 150 годишна политика, нема да ја промени. Тамо, да се разбереме, за декларацијата во собранието, која ви цитирав, дел катастрофални работи за Македонија, е изгласана едногласно. Никој не бил ни воздржал ни против. Што сакате повеќе? Кој сега тамо ќе има 3 чисти, да рече, дај луѓе, тогаш направивте глупост, дајте да го исправиме тоа. Никој. Слушайте, тоа е Бугарија за разлика од нас сериозна држава. И тие механизми ке ни функционира. Така да Бугарија се промени, сите очекувања се нереални, јас мислам дека тоа нашите го знаат, дека ова е тактика, полека да дојдат дека кога веќе ќе мора да преземат непријатни чекори, со кои ќе се соочат и со Вашингтон и со Брисел, али кои ќе бидат неизбежни. Зашто во спротивно нема да успеат. Премиерот Мицкоски веќе неколку месеци предупредува на можноста за ескалација, за есенска дестабилизација која би можела да предизвика етнички тензии. Според првичните информации, ова сценарио било планирано од страна на ДУИ и Европскиот фронт. Во последно време Мицкоски тврди дека евентуална дестабилизација би можела да биде резултат на активностите на група платеници кои ќе бидат ангажирани од поранешните структури кои се обвинети за лошо управување во изминативе 6-7 години. Како ја оценувате можноста за немири во иднина? Што мислите дека би можело да биде причината што ДУИ и Европскиот фронт наводно се откажуваат од таквото сценарио? Дали е можно дека една од причините е немоќта да соберат маса на протестанти? Дека имаат можност да соберат голема маса на протестанти не е спорно. ДУИ има направено широка мрежа своја во државните институции, разбирате, за тие 20 години на своје владење
И да се разбереме, тие не криева, самите министри не надоивале, а ние не му одговараме на премиерот, не му одговараме на партискиот лидер. Ако министрите јавно го изјавуваат тоа, што мислите, како се однесуваат нивните судии, нивните обвинители, нивните директори, нивните шефови по институциите низ држава, кај што ги има насекаде, разбирате. Сите им одговараат на шефот на партијата. Тие имаат можност да направат криза, да направат одредена безбедностна криза. Мислам дека се ќе направат да дојдат до израз, ако сакате, да се обидат да се вратат на власт, да ја оспорат оваа коалиција, се ќе направат. Меѓутоа, предходно го спомнавме и патувањето на директорот на ЦИА во регионот, и тој им порача сигурно, не дојде во Македонија, али и преку Косово и преку амбасадата во Скопје, и има јасно порачено дека сето тоа што го прават мора да биде ограничено на некој начин и да не доведе до некои опасни кризни ситуации кои може да излезат од контрола. И мислам во таа насока е точно и таа најава дека нема тие, нели така, тие ќе бидат невини, него некои групи, нели така, екстремисти и така натака. Мислам и тоа нема да им помине. Власта е решена да се соочи со таквите предизвици и мислам тоа е добро, иако нема тоа да биде лесно од разни причини, али велам, Дуј ќе направи се да ја оспори оваа власт и ќе прави цело време, разбирате, али мислам дека шансите да успее се мали или никакви, а велам, власта е спремна и организирана и координирана да тоа не го дозволи. Мислам дека нема да успее Дуј, али дека опасноста и дека заканите ќе продолжат цело време. Како ќе го прокоментирате она што се случи во Струмица, кога на фудбалски надпревар навивачи на Шкендија биле одстранати поради употреба на албанското знаме, и како гледате на реакцијата која стигна од Дуј, а во која реакција стои? Знам и ВМРО ДПМН им забранија да го користат националното, мислејќи на албанското знаме во канцелариите, го тргна албанскиот јазик од сите институции, ги снемала албанците од балансерот, ги затворија војниците на ОВАКа и сега дојде време да го сквернават националното знаме. Неспособните слуги и губитници како Астрид и Сени ги понижуваат албанците. Во Струмица на албанците не им беше дозволено да го користат државното знаме и беа протерани од градот, стои во реакцијата на Дуј. Дали оваа реакција може да се свати како пробен балон за најавената евентуална дестабилизација и дали ви лично очекувате дека Дуј ќе се осмели да предизвика дестабилизација на Македонија? Тоа добар дел веќе го објаснивме, меѓутоа во целина, знаете, прво на спортските надпревари кај нас, веќе одамна се случуваат тешки меѓуетнички инциденти. На времето имаше кога на кошаркашки надпревар, само беше американскиот амбасадор, велам, една ситуација која цела публика викаше смрт за македонците, не знам што, се не сеќам детали, разбирате, и никому ништо. Тоа се толерира. Тоа е првиот дел од медалот. Вториот дел од медалот е користењето на албанското знаме. Прво беше сериозна грешка, непростива грешка, што се дозволи да знамето на официјалното знамене на држава го користат албанците кај нас како национално знаме. Тоа не се прави. Тоа е грешка сериозна и историска грешка. И не само тоа. Кој ќе се чита законот со кој беше дозволено користењето на албанското на Албанија, знамето на Албанија во Македонија, е многу јасна и прецизна предвидено тоа користење. А тој закон не го почитуваат албанците ни за 1%. А ние го толерираме. Кога беше донесен законот за јазикот, Османи одеше по институции и проверуваше дали секаде се променети таблите и ставени се двојазични табли. Разбирате. А знамето означува територија. Албанците во Зајас ставија, Али Ахмети стави знаме на 40 метри јарбол
и рече, нека се појави некој кој ќе го симне тоа знаме. Тоа знаме означува територија. Знамето кога не се користи според законот, а тоа значи дека покрај него секогаш мора да има македонско знаме, значи секогаш, и на утакмици и било каде, и албанското знаме, знамето на Албанија мора да биде за 1/4 помало од македонското. Значи 25% помало. Никаде тоа не се спроведува. Ова е прв пример во Струмица се случува и крајно е време Македонија да стави ред на тоа поле, разбирате. Не може знамето во основата, зашто на границите кои ќе доаѓате прво го гледате знамето на државата. Значи почнува територијата на таа држава. Знамето означува територија. Можност да се користи, велам, тоа е голема, сериозна грешка, али може да се користи на културни и слични манифестации заедно со македонското и покрај македонското и како 1/4 помало, тоа е веќе нешто што може да се толерира, а све друго треба да се толерира. Издамињата што ги нивните министри ги држат во своите кабинети, разбирате, не е во ред. Господине Николски, едно прашање од наш гледач, господинот Владимир Попучовски, вели сите овие што потпиша вакви договори, мисли на соседските договори, негативни за Македонија, дали ќе одговараат еден ден? Видите, не само што треба и што мора да одговараат. Знаете, кога ги читате договорите од Нивици, кога читате договорот со Бугарија, кога читате Тиранската платформа, законот за јазите, кога читате Охридскиот рамковен договор, за се тоа мора да има одговорност, та кривична одговорност. Нанесена е историска штета на оваа држава. Меѓутоа, знаете како е, тие што ги потпишаа и Нивици и непријателство со Бугарија, го направија под менторство на странски сили. И тие се заштитени како белите мечки. За жал, така е. И ние тоа ќе го толерираме, ние ќе затвараме очи. Некоја, знаете, е мудро да се затворат очите, да се толерира нешто, знаете, да не биде последиците поголеми од користа која се добие. Тоа е, нели, мудроста во политиката, али во некои случаи кога толерирате нешто, кога затварате очи на нешто што е клучно, вие де факто одите во погрешна насока. И прашање само кој ќе ударите со главата во зид, не дали ќе ударите. Так. Од ВМРО ДПМН обелоденија афера поврзана со поранешната министерка за култура Бисера Костадиновска-Стојчевска, која ја обвинуваат за злоупотреба на функцијата и оштетување на државниот буџет за време на службено патување во Лондон. Костадиновска-Стојчевска го демантираше обвинението во текот на 2 дена. Покрај ова, ВМРО ДПМН најави дека ќе обелодени и други афери во текот на есента, вклучувајќи информации за пратеници во собранието, и повикаа истражните органи и обвинителството да се позанимаваат со овие злоупотреби. Антикорупцијска веќе отвори предмет за трошоците на екс-министерката. Каков е вашиот став за објавените информации и најави за нови афери? Како ја оценувате реакцијата на антикорупцијска и нивната одлука да отворат предмет за случајот? Видите, крајно време да се гони, да се брка криминалот, разбирате. Тоа е криминал. Знаете, министерка во Шведска, која во некоја вечер, веројатно после доцна седница на влада, дошла во некоја продавница, немала новчаникот, го заборавила, со службената картица купила лепи млеко, например, разбирате. И утредента подхитно ги вратила парите, знаете, се снашла, што би рекли. Кога тоа се откри, таа истиот ден си поднесе оставка. Знаете, нема толеранција на користење туѓи пари за сопствени интереси, за сопствени потреби. Ова покажува само дека во нашата врвна власт има аматери кои немаат појма што е тоа држава, кои немаат појма што е да си министер, кои мислат дека кога ти си станал министер, државата тебе ти припаѓа, не ти на државата. И ова треба да се санкционира најсериозно
најоштро, разбирате. И мислам дека до тоа ќе дојде, бидејќи објавија после тоа уште и нови податоци, разбирате, за трошење на државни пари и мислам дека тоа е неизбежно, али велам, тоа покажува какви аматери кај нас можат да дојдат на такви високи позиции и да прават такви глупости. Тоа е глупост во основата, разбирате. Тоа значи човек кој нема представа што и како е, кај го ставиле, зашто го ставиле, разбирате, и смета дека тоа е за да тој да има некој ќари, да тој да може да добие некоја корист, разбирате. Невидени работи. Тоа е национална срамота во целина. Так. Опозицијата во последниве 2 до 3 недели постојано и секојдневно упатува остри критики за работата на Министерството за внатрешни работи, особено до министерот Панче Тошковски, од кого бара да си даде и оставка од функцијата. Критиките се за последните случувања, она со убиството кај Мавровка, бегството на Блерим Рамадани од куќниот притвор, како и бегствата на затворниците од затворите во Македонија, особено оние во Скопје, кои према зборовите на Тошковски се околу 200 затвореници, кои бегства се случиле за време на владењето на СДСМ и ДУИ. Како гледате на ваквите напади и барање оставка? Како ќе го прокоментирате и бегството на тие 200 затвореници и како влијае тоа врз безбедносниот ризик на македонските граѓани и секако неколку зборови за досегашната работа на министерот Тошковски и Министерството за внатрешни работи со кое тој раководи? Видите, прво, Тошковски во целина заслужува честитки, се ангажираше и како брзо беше откриено убиството кај Маврово, разбирате, како расчистено, тоа е просто неверојатно, разбирате. Очигледно имало и среќа, зашто тоа обично не може така да се стигне толку брзо до резултат, сваќате. За жал, знаете, опозицијата е клучна за функционирањето на секое општество, што таа е таа критична маса која реагира на секој потек на власта, кај што има, нели, али треба да има основа за тоа, разбирате. И на тој начин придонесува, кој им диши во вратот, како што велиме ние на власта, опозицијата овозможува државата да функционира по-ефикасно, по-честно, по-коректно и така натаму. Меѓутоа, очигледно, опозицијава сега нема никакви аргументи и треска, да речам, глупости, измислуваат работи кои не држат вода ни 5 минути. Меѓу другото, сите напади на Тошковски се апсолутно надвор од умот. Човекот се ангажираше и околу пасошите, и околу личните карти, правеше измени, промени и ми се чини дека доведе до доста успешни решенија, али велам, поготово сега кога тргна во борба со организираниот криминал, бога ми да не сте му учевлите, бидејќи тоа не само ризично, него е просто невозможна задача. Али уверувам дека човекот со својата посветеност, со својата спремност, со својата подготвеност ќе успее. Како го оценувате барањето на градоначалниците од општините кои гравитираат во град Скопје за оставка на актуелната градоначалничка Даниела Арсовска и одржување предвремени избори за град Скопје? Исто така, какво е вашето мислење за предлогот за одземање на ингеренциите на дел од јавните предпријатија? Видите, не сум до крај сигурен што точно се случува во градското собрание на Скопје. Очигледно дека градоначалничката има тежок карактер, дека, не знам, се конфронтира многу лесно. Таа очигледно се замери на времето на ВМРО ДПМН, кој ја донесува на власт со рачината во медот, разбирате, кој испадна празно обвинување, бидејќи тоа се покажа дека не беше точно. И сега мислам дека имам печаток, силен печаток имам дека и се реваншират на одреден начин, дека групата на ВМРО во градското собрание, разбирате, не и дозволува да ги направи своите, да ги реализира своите планови. Дали е тоа прашање реваншизам или се работи нешто подлабоко, немам информации. Меѓутоа факт е Скопје е нечисто, разбирате.
Скопје навистина не функционира како град како што треба да биде, али и факт е дека таа барала 120 работници, не и дозволувале да работи, разбирате. Ако нема комунална хигиена доволно работници, не може да го одржува хигиената во градот. Ведам, тука има нешто нејасно. Мислам дека многу лесно се бараат решение на сметка на граѓаните, ради меѓусебни пресметки. Во секој случај треба да се бара решение, да се излезе од овој ќорсокак. Дали е тоа ќе биде со разбивање на комунална хигиена по општините, мислам дека може да биде решение, не мора да биде решение, разбирате. Меѓутоа, во секој случај, градот моментално не функционира и треба да се бара решение. Али велам, причините колку се на страна на градоначалничката, која очигледно не е цвеќе за мирисање што вели народот, а и од другата страна колку е кочат и тоа намерно, не сум сигурен. Така да велам, во принцип, мора се бара решение, ако треба некој од страна да пресуди што е што и да тргнат работите. Ако треба се разбиваат комуналните предпријатија, нека се разбијат. Ако треба да се одземат ингеренции, нека се одземат, али да не биде тоа реваншизам, него да биде само во интерес, во рамките на интересот на граѓаните, затоа што велам, Скопје моментално е во катастрофална ситуација. Во септември Уставниот суд ќе решава за тоа дали албанскиот јазик е загрозен како втор службен јазик. Како гледате на одлуката на Уставен да решава по ова прашање и какви се вашите очекувања? Каква одлука очекувате да донесе Уставниот суд? Дали ќе го укине или ќе го остави во сила законот за јазиците? Начинот на кој беше законот за јазиците донесен беше нерегуларен, разбирате, затоа што е пракса и обврска наша таквите закони додат прво на така наречената Венецијанска комисија, која е орган на Европската унија, која дава зелено светло или не. Тоа не беше направено, беше пратен откако беше изгласан законот и тоа беше игнорирано. Сите забелешки кои беа сериозни беа игнорирани. Тоа е првиот факт. Вториот факт е дека знаете, начинот на кој е донесен тој закон со европско знаменце беше силување на простапката на процедурата, бидејќи тој нема никаква врска со европската легислатива и беше надвор од нормалната процедура и по тоа е нелегален. Трето и клучно, знаете, во прашање не се човекови права со тој закон, во прашање се колективни права, во прашање промена на уставниот карактер на државата, кој не може да се носи на таков начин. Тоа има систем како тоа може да се направи и тоа беше апсолутно повторно нелегално. Знаете, со прогласувањето на албанскиот јазик како втор официјален јазик, прво се крши уставот, второ се федерализира државата, затоа што нема во светот ниту една држава која е унитарна, разбирате, како што е Македонија, а да биде двојазична. Исклучок е само Луксембург, која е посебна приказна кнежевство и така натака, најбогато во светот, разбирате, каде тие суштински права не се во конфликтна ситуација, како кај нешто се. Така да велам, добро е што Уставниот суд го зема тоа на дневен ред. Не верувам дека ќе имаат сили да го поништат законот. Знаете, ќе тоа веќе стекнати права е најтешко да се загубат. Албанците тоа нема да го дозволат и сите тие конфронтации кои се и самите ги спомнавте меѓу Дуи и Влен, разбирате, кои сега се актуелни цело време, се во прашање дека Влен не така толерира едно, друго, трето на сметка на албанците. Знаете, има такви резултати постигнато дуи да повеќе министри во владата беа нивни отколку на СДСМ, разбирате. Значи, тие има постигнато работи кои апсолутно беа надвор од думот, кои беа апсолутно нереални и сега они мислат дека така ќе биде секогаш. Нема така да биде секогаш. Тие најдоа партнер во СДСМ кој не знаеше што сака, кои беа диктирани од странските фактори, разбирате, ама тоа време помина и тоа тие треба да го сватат.
до каде ќе оди Уставниот суд, не сум сигурен, али велам, тој закон е апсолутно нелегален, тој закон е апсолутно против интересите на државата во целина, апсолутно е надвор од сугестите кои ги даде Венецијанската комисија, кои се де факто, значи, решенијата се спротивни на оние што се во рамките на Унијата. И велам, да видиме дали тамо ќе има сили, дали ќе има објективни судии кои ќе се навистина се борат за законитост оваа држава или ќе водат политика како што беше до сега случај. Господине Николски, како гледате на извештајот на Државната комисија за спречување на корупцијата, во кој се забележани бројни прекрашувања на законите, вклучувајќи незаконски вработувања во јавната администрација за време на изборната кампања и отпуштање од работа? Дополнително, какво е вашето мислење за иницијативата на ДКСК за укинување на државното финансирање на партиите поради ризикот од корупција? Видите, не може да се изјаснам околу нивниот став за финансирањето на партиите. Мислам дека тоа е неизбежно, дека државата мора да ги финансира партиите, што партиите се тие што водат државата, не така, тоа е да взаимен интерес. Меѓутоа, за сите тие други случаи кои ги покренува ова комисија, треба апсолутно да следуваат судски процеси, разбирате. Апсолутно се до тоа се поништи, бидејќи толеранцијата на сите такви злоупотреби отвара еден магепсан круг кој нема крај, разбирате. Иде ова држава ќе биде правна, иде во ова држава ќе владеат законите, или ќе владеат поединци и ќе одиме во ќорсога и ќе одиме во неповрат. Вие многу долги години сте биле дел од македонската дипломатија, а еднаш дипломат, секогаш дипломат. Во македонската јавност многу малку или воопшто не се зборува за брачниот пар Јовче и Фросина Ременски, освен оној скандал кога кај нив во нивниот дом беа пронајдени класифицирани документи за што никогаш и не одговараа пред законот. Пред 1-2 недели најдовме на уште еден своевиден скандал поврзан со овој брачен пар, зашто, како што реков, во македонската јавност помина некако незабележен. Наводно, Фросина Ременски била вработена како генерална конзулка во конзулатот во Венеција, а во незиниот опис ставила дека е генерален конзул на НМ. Колку што ми е познато, кратенката, односно кодот за Македонија, дури и со договорот од Нивици е МКД. Ако не е така, слободно поправете ме. Господин Николски, дали кратенката НМ со која Ременски ја идентификува Македонија е исправна? И како гледате на тоа што професорката и поранешниот пратеничка на СДСМ Фросина Ременски во Италија е заедно со незиниот сопруг Јовче Ременски, кој беше висок функционер во Агенцијата за национална безбедност пред да биде испратен од страна на СДСМ да работи во амбасадата на Македонија во Рим. Има ли друг случај каде што брачен пар кој не се професионални дипломати од кариера да бидат испратени да одат во иста земја? Веројатно нема таков случај. Видите, ова се контраверзни личности. Тие беа многу блиски на претходната власт. Претходната власт, кога тие на некој начин се самите себе се ставија во небрано, разбирате, се дискредитираа, да кажеме, подобро, разбирате. Тие ги трнаа настрана, ги испратија во Рим во дипломатска мисија. Велам, тоа е се надвор од практиките, надвор од нормалните постапки, разбирате, и тоа покажува дека тие луѓе имаа одредена вредност за претходната власт и точно ради тоа ги чуваа да не излезат со обвинувања и со некои тези надвор од нивниот интерес и затоа ги вдомија во нашите дипломатски представништва во Италија. Велам, тоа се чекори кои се надвор од практиката, кои се политички и велам, веројатно и новата власт и со тоа ќе се соочи набрзо и кој ќе се прави една подетална анализа на дипломатската мрежа и до тие, да не речам ситници во наводници, ќе се стигне и ќе се бараат решенија соодветни.
Кога сме кај дипломатијата, како ќе ја прокоментирате одлуката на Љубомир Фрчковски да стави крај на својата кариера со поднесување оставка од функцијата амбасадор во Обединетите нации во Њујорк и тоа пред средбата со министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски, кој го повика на разговор за досегашната работа поради сомневања за финансиски злоупотреби. Какви се вашите очекувања? Дали Фрчковски ќе помине само со поднесување на неотповиклива оставка или ќе се соочи со кривична одговорност за финансиските злоупотреби? Видите, прво, неговото испраќање во Њујорк беше нерегуларно. Така, тој не ги помина сите оние чекори, постапки кои се нормални при испраќање во странство. Тоа е првото. Второто, да пратиш ти во Америка човек кога Вашингтон не го прифаќа за амбасадор кај нив, ради криминали, разбирате, тоа е јасно, е политичка глупост во најмала рака. Тоа е второ. Трето, дека се работи за криминал, тој самиот призна. Тој вели дека си е купил картите авионски, приватно, разбирате, од државен пари, ама ги вратил парите. Чекај сега, ти имаш собствени пари или државните пари се твои, разбирате. Јас го кажам случајот кога јас работев во Лондон, дојде една девојка расплакана, разбирате, студентка која таму беше на учење на јазикот, вели ми украдоа чантата, натрен беше и пасошот, вика, и авионската карта не може се вратам дома. Јас го пратив секретарот, му дадов мојата картица, он беше овластен од банката да земе околу 600-700 евра, разбирате, да ги дадам да си купи карта. Немам право да дадам од државната каса да дадам, а тоа е социјален случај, тоа е конзуларен случај, разбирате. Ама нема амбасадорот, нема право да дава државни пари на било кого, разбирате. И кога се отиде таа насмеана, разбирате, сега вика, али амбасадор вика, не ви потпиша дека ги примала парите. Викам, шо мислиш, че ако не ги врати, викам, ќе ја дадам на суд, викам. Разбирате, значи, тука немаш избор ти. А човек кој си земал пари, си патувал, тоа е криминал. Тоа исто како гувернерката на Народната банка на Македонија, ако сака да купи нова кола, моментално нема пола, ќе си земе пари од буџетот, односно од депозитите во банката, разбирате, и после ќе си ги врати кога ќе има пари. Слушајте, таков безобразник што јас не можам да го разберам и за тоа мора да оди во затвор, разбирате. А дали ќе оди во затвор, не верувам, затоа што кај нас сепак судството и сите тие мрежи социјални функционираат на тој начин што правдата многу тешко го наоѓа се уште патот до крај, разбирате. Така. Господине Никовски, чест и задоволство причинивте како и секогаш. Ви благодариме што ги споделивте вашите ставови и увид и во ова исцрпно интервју. Ви посакуваме убав остаток од викендов со очекување на веќе закажаниот термин овде на македонски корени. Би беше задоволство, поздрав до сите наши каде и да се. Македонија ќе успее. Мислам дека новата власт тргна во една позитивна насока, бара решенија за проблемите со кои се соочуваме. Мислам дека ќе има успеси. Нема да биде лесно, пречките се огромни, да се разбереме, не е само домашни, него се надворешни и тоа со долгорочни планови кои не кореспондираат со интересите на нас македонците, али кој не се борел не успел, кој не тргнал не стигнал. Значи Македонија ќе успее и ќе стигне, бидете уверени. Нека ни е вечна. Пријатно до слушање и довидување. Господин Никовски, и денес, како и секогаш, успеавме да го задржиме вниманието на нашите гледачи и слушатели. Ви благодариме уште еднаш, Господ здравје да ви дава и продолжите да работите она што најдобро го знаете. Се слушаме и гледаме во скоро време. Пријатно довидување и се најубаво. Поздрав на сите.